Господин Милков, добар ден. По Македонија сте? Да, тука сум. Гледам дека сте овде во Скопје. Бевте во Бексто или? Не. Цела Македонија ве бараше, полиција. Разбрав утро и затоа ми е навистина жал. Еве, доаѓам, откако дознав, да се јавам во обвинителството. Вчера бев, на жалост, навистина болен, со преку 40 температура. И кога утрово дознав за ова што се случува, еве, решив да дојдам и да се јавам. Каде бевте? Бевте овде во Македонија, така? Каде? Да, тука, а зашто? Дека не може да ве најдат дома во Мериот? Не, не, бев изолиран, затоа што имав симптоми на корона. И со 40 температура, главоболки, и од причина што сакав да се изолирам од сателесото, па вчерашниот ден го поминав во изолација. Би сакал да искористам оваа прилика да се извинам на целата македонска јавност заради непријатноста што се случи во државава, од тоа што вчерашниот ден го поминав во изолација. И уште еднаш јавно го повторам оној мој збор што го имам дајно, дека аз никогаш нема да побегнам. И еве ме гледате, јас сум тука. Навистина ми е жал за ова што се случи. Се извинувам на владата, премиерот, на министрите, на правосудните инстанци, на сите останати. Тоа е тоа. Сега одите по ово обвинителство за организиран криминал за? Па, водам да го примам решението. Одите во домашен притвор, така? Па, да го видам решението, да го видам решението, да. Така се чувствувате виновен или за таргет фрид? Решението е од ова обвинителство и затоа доаѓам овде каде се јавам. Се чувствувате виновен за таргет Фредина? Тоа ќе зборуваме во друга прилика. А мислам дека доколку бевте присутен имавте можност да ја слушате мојата одбрана и таму дадов многу аргументи кои што покажуваат една поинаква слика од она што го тврди обвинителството, но тоа може во некоја друга прилика да продискутираме. Се го видите кај Рускоска или каде? Па во обвинителството ќе видам кој ќе ме пречека. Да. Останувате во Македонија, така? Може да бидат ќе бегате или? Не. Онај кој што ме познава, знае дека јас кој ќе дадам збор, јас не го погазувам. Јас јавно дадам збор дека нема да побегам никош. Се случи тоа еден ден во изолација, вчерашен, еве гледате, непријатност. Да, и дури вашата ВМРО ДПМН не реагираше. Да.